Тренер, честита прва точка. Дерби на Варна без гол. Приемаме ли го за 100% дерби, като няма гол в него? Дерби си е дерби. Дерби си е дерби. Друго, мислам дека со било кој одбор во лигата да игравме и со последните на табелата, со еден човек од 15 минутка помалку, успех е една точка. Но ние показавме денеска многу повеќе од една точка. Ние показавме дека имаме поголеми возможности отколку во првиот дел од првенството. Со цел респект на всичките кои настапија, играја во првиот дел од првенството, но имаме повеќе возможности, повеќе позиции кои можеме да ги покриеме. Освежени сме како одбор со овие нови фудбалисти, поготово во заштитата со Димо Крстев, со Борис на левата страна. Па и Жота кој ме побрка сега да мислам за него дали можам пак десни бек да го, така фантастично го одигра мачот на позиција која изопшто не сум го пробал никогаш. Но ништо не променивме след црвениот картон. Останавме същиот одбор. Други сигурно би направиле некој од нападение надвор од заштитник внатре. Да. Ние останавме така како бевме и казавме на полувремето, 0:0 беше, додека има сили во вас, искам така да играме. Оставаме без промена. Кога ќе почнете полека леко да падате, мораме да освежиме. И со Јанчев и со Џон освеживме малку отпорните халфови, но има проблеми зашто и Димо ми тасаше измена и Ангел беше Грчов сешто малку травмиран. Не знаев во кој момент може да кажат не може. И затоа не може да правам смени порано. Значи, да заклучам дека возможностите стават подобри, поголеми од првиот дел на првенството. Физически видовте дека ние добро стоиме, сега имавме еден месец добри подготовки со еден силен одбор на Черно море, кој има свој стил на игра, каде се, јас не знам, ако тие еден мач уште плюс, ако играе нерешено со другите одбори, тие винаги вкарва дома голови, но ние успеавме и со човек помалку да ги задржиме, доста силен одбор, казав уште еднаш, на Черно море, и тоа нас ни дава самочувствие дека можеме и со многу други одбори во лигата ќе земеме овој точки. Сигурен сум во тоа. Некакви претенции имате ли за този червен картон на Мартин Георгиев? Па не го видов, јас да ви кажам зашто сега немам претензии према никој. Просто јас не можам да сватам, вчера гледам мачот, овој, Монтана со Черно море, со ЦСКА 48, па два црвени картони чисти имаше на мачот. Како ВАР нема, како не гледа? Значи, Берна е изваден 9 месеци надвор во првата минутка. Па нема ни фаул, ни картон. Саштиот фудбалер кој го травмира и си вкара автогол, направи, го стапна, саштото како сега овој нашиот Мартин, сашто го стапна овој халфот на ЦСКА 48 и ништо, немаше ни ВАР, ништо. Како сега денеска од ВАР, некогаш викат, некогаш не викат. Како да гледаш ти сега на тие? Ево, на снимката може да се види. Го стапи, не, го стапи така. Да. И не извика ништо. Денеска одма так 15 минута надвор. И сега, добро, можда тие се во право, но треба исти аршин да има према всичките. Тоа не ми е јасно мене. Да не го видов точно. Не го видов, не знам, тоа беше, тоа искаше тој да вршта топка назад, како го фати, не знам, момчето плачеше послед првото полувреме. Казав, Мартин, ти си талентиран, веруваме во тебе, бива некогаш така, не означава дека ние нема да имаме доверие во него дека го доби црвен картон. Димо Крстев ќе биде на расположение за другиот двобој? Јас мислам ќе биде. Удар получи, многу силен удар получи во првите 7-8 минутки од мачот. И тој машки издржа и момчето има такви возможности, колку јас имам опит. Сум бил во национални тимови два, три. Да. Сум направил многу интернационалци во кариерата. Тој, ако не е бъдеще за национален тим на Българија, јас не знам кој е. Да. Мерси. Ајде.